Јас ги прашував луѓето која чув првичната формулација според која ги обвинуваат луѓето околу терористичкото здружение и така натаму. Јас знам дека такво кривично дело, мислам формулација таква немаше на времето. Ни у бивша Југославија, ни 90-тите. Тоа е подоцна прифатено. Бидејќи ја нешто знам околу тероризмот и околу безбедносните проблеми и дилеми, јас тврдам дека тие луѓе не беа терористи. И ја не мислам воопшто дека луѓето кои влегува внатре се терористи, дури и оние кои физички напаѓаа луѓе. Тие што физички напаѓаа луѓе, си ги заслужуваат казните кои ги добија. Оние кои само влегле во зградата на собранието, не може да кажеш дека се терористи. Барат да се преотвори случајот и да се преформулира делото за некои луѓе. Дали има основ за тоа? Тоа беше, зборуваш за изјавата на Мицковски, така? Да. Ја мислам дека тоа беше изјава на место. Не мислам дека треба да се бранат тие луѓе, бидејќи тие луѓе таму ја нападна демократијата и нападна физички сите нас, што бевме внатре, избрани пратеници од народ. Меѓутоа, единствен начин на кој со кој можеш да ја расчистиш маглата, ако мислиш дека ја има околу целиот тој настан, е со нови докази, со нови сведоци евентуално да бараш преотварање на целиот случај, затоа што ја инсистирам како легалист до смрт, ние мораме да одиме по правните процедури. Јас поддржувам преотварање на процес. Ако и големо ако има нови докази, нови сведоци кои ќе го осветлат настанот од друг аспект, кој ќе покаже дека не е баш така како што било докажано на првото судење, можеме да разговараме за тоа. Човекот кој му го спаси животот на Зијадин Села беше исто еден од тие пежоративно наречени вратари. Тој исто има 6-7 години добиено затвор. Дали не е драконска казната?